На територијата на земјава имало 15 лиц, припадници на организацијата АФЕТО, вели министерот за внатрешни Оливер Спасовски. Но според неговите сознанија, двајца веќе не се тука. Ова е неговиот одговор во врска со барањето од министерот за одбрана на Турција, Хулуси Акар, за време на неговата посета на Скопје да се преземе акција против припадниците на АФЕТО. Моите информации говорат дека се работи за 15 лица, од кои што две не се веќе на територија на државата. Меѓутоа, подетелни информации ќе мора да побарате во Министерството за правда докаде се постапките и кога би се реализирале. При посетата на државава пред два дена, Акар испрати јасна порака. Земјава наскоро да преземе конкретни чекори кон приврзаниците на исламскиот проповедник Фетула Гюлен во Македонија, кој Турција ги смета за терористичка организација. Имаме имиња на некои од поглавните од терористичката организација што се поделени меѓу институциите на двете земји. Длабоко сум уверен дека во наредните денови институциите на Северна Македонија ќе преземат конкретни мерки околу тоа. За движењето ФЕТО на Гюлен, турските власти сметаат дека стои зад неуспешниот убит за пуч пред 2,5 години. Од тогаш Анкара побара од повеќе земји, вклучително и од земјава, да ги затвори сите институции поврзани со ФЕТО. А некои од турските медиуми објавија и список со имиња на десетици фирми, фондации, училишта и медиуми во земјава, наводно поврзани со организацијата на Гюлен.